Од сега со секоја сметка во Грција во износ од повеќе од 50 евра, странските посетители и туристи, меѓу кои и македонските, може при излегувањето од Грција да побараат да им биде вратена сумата од ДДВ. Грчките власти ја намалија границата за враќање данок на додадена вредност на купени производи, бела техника и облека во Грција за странски државјани. Ако досега за да ви биде вратен ДДВ-то беше неопходно најмалата сума на една сметка да биде 120 евра, со одлука на Генералниот секретаријат за јавни приходи, сега сумата е намалена за 50 евра. За сметки од 50 до 70 евра ќе ви бидат вратени 6 евра, додека пак од 70 до 120 евра сумата ќе биде 12 евра. Парите може да ги побарате или на фри шопот на граничниот премин, или пак на конкретните точки за враќање ДДВ за производи купени во странство низ Македонија. Граѓаните со позитивни реакции за новата одлука на грчките власти. Во ред е, да, сосема во ред е да се намали данок. Убаво е, го поздравувате? Да. Сметате дека на тој начин повеќе би се купувало во Грција? Да, сметам дека повеќе би се купувало од Грција, би било многу поубаво. До сега од Грција данокот се враќаше со сметка над 120 евра, сега по најново ќе се враќа со сметка над 50 евра. Слушнавте вие за ова? Појма немам. Ниту знам дека се враќа, ниту пазарвам. Така, во секој случај, убава работа е, го поздравувате? Па зошто да не? За да добиете повраток на ДДВ, неопходно е да имате соодветен формулар, кој го добивате штом побарате враќање на данокот при купувањето на производите. Формуларот треба да се приложи на грчката царина и важи 90 дена, односно парите може да ги побарате во рок од 3 месеци. Надежите во Грција се дека оваа мерка можеби ќе помогне да се зголеми потрошувачката на странските посетители и туристи во Грција и да се зголеми профитот на грчките трговци. Проценките се дека и во Грција и општо во Европската Унија туристите трошат многу помалку од претходните години, делумно поради намалениот туристички буџет, сумите кои се плаќаат за визите, но и стравот од можни терористички напади. Одлуката да се намали сумата за која ќе може да им се врати ДДВ-то на странските граѓани е донесена за да се поддржат грчките трговски компании чии производи се нудат без данок. Грција досега имаше прилично висока гранична сума за повраток на ДДВ, 120 евра. За споредба, на пример, во Кипар таа сума подолго време е 50 евра, во Португалија е 62, а во Шпанија 90 евра.